Правните експерти очекуваат од идната влада, веднаш по формирањето, уште во првите 6 месеци од мандатот, да се насочат кон реформи на правосудниот систем и јавната администрација. До сега нити една македонска влада не смогна сили да се справи со беззаконието. Правосудството го допре дното, што резултираше со заробени институции и блокада на целиот систем. Ценат еминентни универзитетски професори. Гледате судскиот совет како рогови увреќа, обвинителскиот совет па го нема нигде, ка непрепознатливи се. А тие треба да видат стожерот, тие треба контролор на третата власт да биде. Треба комплет да се приспита улогата и на судскиот совет, и улогата на обвинителскиот совет, и улогата на Академијата за суди, дали таа академија ги оствари очекувањата. Очигледно дека институциите не функционираат, и што не функционираат институциите, резултатот е тој. Сегде ќе има. Затоа треба се направат коренити промени и во судство, и во обвинителство. До сега не постоеше политичка волја да се направат суштински реформи. Наместо тоа, доминираше влијанието на политиката врз судството, што резултираше со непостоење на правна држава, носење на бюрократски закони и појава на корупција, против која идната влада треба да се бори. Доколку таа борба биде само фиктивна и со носење на закони каде што имаме на некој начин амнестија, тоа представува атентат на самиот правен систем, како што оно што се случи со намалување на казнивите дела, последниот пат со укинување на одредени кривични дела, што укажува порака дека имаме неказнивост и дека може би тоа ќе се случи понатаму и во иднина. Кога станува збор за реформи во јавната администрација, Македонија во септември ќе го добие најцрниот извештај испорачан во последниве 20 години. Бидејќи претходната влада, четирите закони кои требаше да ги донесе до крајот на 2023 не ги донесе, укажуваат правните експерти. Нашите власти влад треба да знаат дека реформи не правиме за да влеземе во Европската Унија, туку за да се подобри животот и стандардот на македонските граѓани. Ако направиме вистински реформи, како во правосудството, така и во јавната администрација, и ако граѓаните ги почувствуваат тие бенефити, тогаш можеме да аплицираме кон Европа.